Циклы ваш совет. Домашен рецепт од најразлични билки. Совети за природно лекување на повеќе видови на болести. Можете да ги испраќате на нашата имејл адреса domashna.tv@yahoo.com или на нашата Facebook страна. Истото ќе биде дел од содржините на емисијата Домашна ТВ Ординација, која се емитува секој вторник и четврток во 11 часот и 15 минути. Во пораката оставете го вашето име, презиме и град.